Делегација од братскиот кинески град Вуши денес дојде во Кочани. Соработката која започна неодамна е иницирана од заедничкиот интерес оризот, кој Кочанци сакаат да го пласираат на кинескиот пазар. Во делот на оризот, соработката ќе ја имаме во делот на извозот на ориз. Значи, нашиот ориз е мощне квалитетен, кога го презентиравме на саемот во Вуши, тие беа одушевени од нашиот квалитет и можно е да се разговара, во колку се најде интерес, да се извезува оризот во Кина. За Кинезите ова не е невозможна желба, но на кочанските оризопроизводители им нудат и друга помош. 市长先生上次到我们无锡去访问过， Произведениот ориз во Кочани може да се продава во Вуши, но исто така нашите и вашите земјоделци може да разменат искуства во производството на ориз. 这个城市很漂亮，感觉到 Освен ориз, Кочани на Кина сака да и продаде и култура. Ќе им ги покажеме нашите ресурси во делот на Осоговските планини, на Пониква, во делот на геотермалните капацитети во Долни Подлог и во делот на другите капацитети, искуства кои што ги имаме со странските инвеститори во Кочани. Ова е втора официјална посета на Кинезите на Кочани, а овој пат освен политичари во делегацијата има и бизнисмени, што упатува на тоа дека намерите не се само протоколарни, туку реални.